Дај Боже да биде реално. Јас сум оптимист секогаш. Дали Сакам да биде. Дали локалната самоуправа би помогнала, ама овде треба сериозни средства за Како не, значи, не, јас апсолутно не се впуштам во ништо без локална самоуправа. Значи, нема шанса. Ризично е да се влегува. Апсолутно е ризично, значи, да се влегува во таков чекор. Значи, да направиш стационар сам, на своја иницијатива. И со волонтери. И со волонтери. Многу тешко. Нешто е многу тешко, него е непоимливо. Значи, без локална самоуправа, еве, потенцирам, нема шанси да правиме стационар. Е, вака отворено. Дали стационарот ќе ги реши проблемите со напуштени или кучиња скитници, кучиња и мачки? Нема да ги реши сите проблеми. Значи, јасно со ова. Не дека не сум оптимист, него сум и реалист од друга страна. Тоа е реална проценка. Значи, реално е, нема шанси, значи, да ги реши сите проблеми. Кучиња стално ќе има, напуштање на кучиња и мачки стално ќе има. Значи, тој стационар, без разлика колкав е и каков и да е, ќе има ограничен капацитет. Еве, нека згрижи 100 кучиња, така? Или мачки. Многу од граѓаните сакаат да има, значи, место кај што се згрижуваат мачките. Дај Боже тоа да биде. Ќе се погрижам да има и такво нешто, ако веќе од мене зависи. Меѓутоа, значи, стално ќе има куче на улица. Ќе има. Ние ќе се трудиме да тој број го намалиме. Ќе се трудиме, значи, преку вакви програми, преку стерилизациите, преку ред други работи, сега што ги правиме моментално. Меѓутоа, не верувам, значи, можда ќе дојдеме до некој број, нулти број, да речам, јас стално го викам тој нулти број, значи, на животни на улица, можеби, ама ќе требаат години.